Министерот за здравство Арбен Таравари го разреши директорот на Општа болница Куманово доктор Стефан Трајановски, откако завчера 32 годишен кумановец починал ненадејно во болницата. Таравари одлуката ја соопшти пред медиумите на градскиот плоштад во Куманово. Конкретно за какви неправилности при лекувањето на пациентот станувало збор, министерот не прецизираше. Инаку директорот на Општата болница Трајановски во телефонски разговор кажа дека не бил информиран од надлежните за неговото разрешување. Да, бев во семејството да изразам сочувство до семејството на починатиот 32 годишен Ведат Адеми. Пред да дојдам тука да изразам сочувство, го прочитав извештајот што беше подготвен од Државниот Републички санитарен инспекторат и во него може да се констатира многу лесно дека веќе има предуслови, да речам, за да се разреши директорот на Општата болница во Куманово и пред да излезам од министерство, веќе директорот е разрешен од таа позиција. Се надевам дека утре по консултации со колегите во Министерството ќе назначиме нов директор на Општа болница во Куманово. Целата документација сега треба професионалниот тим кој што е направен од Министерството за здравство да дојдат и да ги разгледаат сите документи уште еднаш и потоа сите ќе бидат предадени во обвинителство. Се надевам дека судството ќе донесе правична одлука доколку постои лекарска грешка. Меѓутоа треба да бидеме свесни дека и тие што водиме институции, па и тие што лекуваме пациенти, доколку има некакви пропусти, мора да се одговара. Затоа, од утре, јас се ве известам и Министерството ќе излеземе со името на новиот директор на Општа болница во Куманово. Јас не би сакал денеска да зборам за тоа, знам дека има одредени работи кои што се неправилни, не се како што треба, затоа веќе постојат и услови за да се разреши тој што ја води институцијата и затоа ви кажав дека директорот е веќе разрешен. Јас мислам дека не е коректно пред јавноста да кажеме работи кои што треба потоа да се дадат и на професионалната комисија и на обвинителството, да кажеме од сега. Меѓутоа мислам дека веќе постојат индиции дека тој што ја организира работата во болницата требало да внимава и да не се случуваат такви работи. Не знам дали е информиран, јас ви кажувам дека од Министерство ние го разрешим. Ја тоа што можам да го направам како министер одма е да разрешам тој што ја организира здравствената установа, додека има професионална комисија, потоа се дава во обвинителство. Јас не можам да бидам и обвинител, и судија, и полицаец. Јас мислам дека по инспекцијскиот надзор од санитарна инспекција дека треба нов раководител во Куманово и веќе од утре ќе биде поставен нов директор. Граѓански собир се одржа вчера вечер во Куманово за поддршка на семејствата на настраданите во пожарот во Кучани и како револт, како што велат кумановци, против корумпираниот систем. Младинци, основци, средношколци, наставници, граѓани се собраа синоќа на градскиот плоштад уште еднаш да оддадат почит на загинатите во пожарот и да ги поддржат семејствата на настраданите и на повредените. Со транспаренти во рацете и гласно извикувајќи правда за Кочани, младите се движеа низ централното градско подрачје, почнувајќи од градскиот плоштад преку улицата Гоце Делчев булеварот, Трета Македонска, улиците Народна револуција, Ленинова, 11 октомври и на крајот собирот заврши повторно на градскиот плоштад. Синокешниот собир на граѓани кој од плоштадот продолжи на тротоарите, а заврши на улиците, не бил пријавен во секторот за внатрешни работи Куманово. Цело време додека граѓаните се движеа по кумановските улици, полициски службеници од секторот за внатрешни работи Куманово го обезбедуваа ненајавениот протест на граѓани и го регулираа и пренасочуваа сообраќајот во зависност од тоа каде се движеше толпата граѓани. Партиите да не ги злоупотребуваат овие граѓански непартиски собири и протести, порачаа дел од младите кои што излегоа да дадат безрезервна поддршка на семејствата на жртвите од ужасниот пожар во Кочанската дискотека Пулс на 16 март годинава. Трагедија во која што 59 млади животи изгаснаа за само неколку минути, а околу 200 се повредени и се лекуваат во болниците во државава и во странство. Повикот за синокишниот собир на граѓани на плоштадите во градовите во Македонија
неделја во 18 часот се споделуваше на социјалните мрежи од граѓанската иницијатива Кој е следен. Министерството за внатрешни работи информира дека по преземени мерки и активности, а во рамки на најавените контроли во ноќните клубови и кабареа, полициски службеници од секторот за внатрешни работи Куманово го затекнале 58 годишниот сопственик на кабареа Куманово, како од неговото паркирано возило пред кабарето изнесува противпожарни апарати и ги внесува во клубот. Веднаш потоа, полициски службеници од СВР Куманово извршиле контрола во објектот и биле пронајдени и одземени пиротехнички средства. Лицето било лишено од слобода и во полициска станица во присуство на адвокат со него бил извршен службен разговор, а од инспектор за заштита и спасување издадени се прекршочни платни налози и издадено е решение за забрана за работа до отстранување на неправилностите. За настанот бил известен јавен обвинител, соопшти секторот за внатрешни работи Куманово. Министерот за внатрешни работи Панче Тошковски денеска соопшти детали околу приведувањето на 7 полициски началници и службеници од Штипи и од Кучани за издавање на лиценцата на дискотеката Пулс во Кучани. Според Тошковски, досега се опфатени 26 лица во истрагата, но дека тука не се затвора списокот на осомничени. Надлежен јавен обвинител од ОЈОГОК донесе наредба за спроведување на истражна постапка против 7 полициски службеници. Според действијата опишани во наредбата, постои основано сомнение дека осомничените сториле кривично дело тешки дела против општата сигурност. Како службени лица вработени во СВР Штип и ПСОН Кочани, како соизвршители, осомничените изготвувајќи, подпишувајќи и одобрувајќи позитивна согласност, му овозможиле на правното лице да се стекне со лиценца за вршење на угостителска дејност кабаре, иако објектот не ги исполнувал законските услови за работа. Осомничените сите заедно предизвикале значителна опасност за животот и телото на луѓето, овозможувајќи кабарето да работи во субстандардни услови, при што починаа 59 лица, а 196 се здобија со тешки телесни повреди. Исто така сакам да истакнам дека досега има определено мерка притвор за 18 лица, освен овие 7 кои што ќе бидат изведени пред судија на претходна постапка, ќе биде изведено пред судија на претходна постапка уште едно лице по наредба на надлежен јавен обвинител, кое што е поврзано со овој кривично правен настан, а при тоа е едно од раководните лица и во овој момент во Министерството за економија. Од вчера направената контрола на 12 објекти со активна важачка лиценца, до овој момент е утврдено дека 3 од нив не исполнуваат услови, односно минимум технички услови, а сепак имаат активна лиценца за вршење на дејност. За останатите 9 ви информирам дека се уште е во тек проверката на документацијата и во текот на денот ќе излеземе со дополнителни информации. До 31 март годинава граѓаните на Куманово кои што сакаа да набават огревно дрво за следната грејна сезона од јавното претпријатие Национални шуми треба да се пријават и да склучат договор за продажба во подружницата во Куманово. Повеќе детали околу начинот на плаќање видот на огревното дрво и испораката од изјавата на раководителката на подружницата на Национални шуми во Куманово, Катица Станковска-Ристовска. Така, значи, во јавното претпријатие Национални шуми подружница Куманово веќе е во тек склучување на договори за продажба на огревно дрво. Право на купување имаат физички лица и тоа значи да купат огревно дрво на 6 рати, со тоа што испорака на огревно дрво ќе се изврши по исплата на последната рата. Покрај физички лица, право на купување на рати имаат и издруженија на пензионери, инвалиди на трудот, синдикати, така да сите тие кои што се заинтересирани може да дојдат во просториите на подружницата да се информираат подетално околу склучување на договорите.
Исто мора да напоменам дека за социјално ранливи категории на граѓани, како што се социјалните случаи, деца без родители, самохрани родители и сите други категории, значи што спаѓаат во оваа група, имаат право доколку уплатат во готово 10% попуст да добијат на целава сума. Меѓутоа може да купат и на рати, со тоа што кај нив може да се врши продажба на 8 до и повеќе рати. Во тек моментално е процедура за добивање на тендер, значи за сеча и превоз на огревно дрво. Со овој тендер имаме некаде околу 1500 кубика огревно дрво предвидено за оваа година, кое што ќе има и дабово и буково огревно дрво. До сега повеќе беше само на бука, меѓутоа оваа година имаме и даб, така да доста голема побарувачка имаше за даб во минативе години. Сега сме во можност, значи, да излеземе на граѓаните и со таква понуда. Така да би требало, значи, да имаме доволно количини за сите заинтересирани граѓани. Во случај да немаме ние како подружница, секогаш постои опција да се снабдиме со од другиве подружници. Склучувањето на договори всушност трае до 31.3.2025 година. Значи веќе трае, меѓутоа краен рок е до 31.3 за да имаат луѓе во можност да ги исплатат дрвата на рати, 6 рати, после тоа да можат да си ги подигнат дрвата. ИПАРТ Инфо караванот заврши, а тимовите од телото за управување со ИПАРТ, платежната агенција и агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството деновиве остварија средби со потенцијалните корисници од Куманово и Липково. На двете локации имаше големо присуство на земјоделци кои што покажаа голем интерес за јавниот повик. Условите од јавниот повик за мерка 1, начинот на подготовка на документација и условите за аплицирање беа детално објаснети пред присутните потенцијални корисници. Крајната цел на последниот јавен повик е успешни апликации кои ќе овозможат целосно да се искористат средствата во износ од 7,4 милиони евра, предвидени со овој јавен повик кој истекува на 29 март годинава. Мерката 1 е наменета за примарните земјоделски производители, се нарекува инвестиции во основни средства на земјоделските стопанства. Таа е, значи, за примарните земјоделски производители. Можат да се јават тука и баратели кои што сакаат да го преработат собственото примарно земјоделско производство, значи не откупуваат, ама она што им останува вишак или сакаат да постигнат додадена вредност на своето производство, може да се јават како баратели, како предлагачи на проекти на инвестиции. Од примарното производство опфатени се секторите житарство, односно полјоделство, житарици, индустријски производи, фуражни производи и лозарство. На овој јавен повик исклучени се секторите овоштарство и градинарство. Тоа е заради намалениот буџет на јавниот повик. Имавме порано повик за оваа мерка со 18,8 милиони евра буџет, сега буџетот на овој јавен повик изнесува 7,4 милиони евра. Освен тие сектори кои што ви ги набројав од растителното производство, нели, и сточарите можат да поднесат барања за користење на средства од ИПАРТ. Кај нив немаме ограничување, немаме исклучување на сектори, значи оние кои се занимаваат со поведарство, со свињарство, со одгледување на ситен добиток, овци, кози, живинари, рибници, производители на риба, можат да се јават на овој јавен повик. Освен тоа, на јавниот повик може да се јават сите да поднесат барање за користење на средства за инвестиции во обновливи извори на енергија, меѓутоа само за сопствено производство, значи не може да произведуваат повеќе енергија од онаа што ја трошат. Веруваме дека и овој сектор
производство на енергија од обновливи извори ќе побуди голем интерес кај земјоделците, кај барателите. Задоволни сме од користењето на средства од ИПАРД програмата, таа заврши лани. Последниот јавен повик од ИПАРД 2 програмата што заврши лани беше во 2023 до 2024 се изреализира и искористеноста на средства од ИПАРД програмата 2 е преку 90%. Со ИПАРД 3 започнавме исто лани, значи како заврши една, продолжи друга програма, започнавме лани, веќе се реализирани околу 300 договори, мислам дека се подпишани, дека веќе имаме и десетина исплатени апликации, а самиот факт што на овој јавен повик ни недостасуваат пари, говори за степенот на искористеност на програмата, односно дека сме задоволни веќе со искористувањето на средствата.